Фудбалскиот клуб Гостивар во новата сезона влегува со амбиции за пласман во Првата лига. Клубот во овој преоден рок донесе неколку квалитетни засилувања, со кои екипата со сигурност ќе се вмеша во борбата за првото место во Втората лига Запад. До сега во Гостивар пристигнаа Христијан Кировски, Иван Настевски, Агон Имери, Еди Спахиу, Алмир Реџепи, Петар Лямчевски и Ардит Зеќири. Како што се гледаат новите трансфери, значи амбициите не се кријат више, амбициите се Прва лига. Сме зеле играчи од Прва лига, шест засилувања имаме. Значи комбинира сме млади играчи, искусни играчи, сме се засилувале со едни играчи што биле играле, значи имаат богатство во Прва лига, значи некои пет-шест сезони играле во Прва лига. Значи се играчи кои може да го носат товарот и се надеваме дека ќе успееме на крај сите заедно, значи ние како раководство, стручниот штаб и играчите на крај да се прогласиме шампиони на Втора лига. Екипата на Гостивар веќе го одигра и првиот контролен натпревар, и тоа против тетовска Шкендија. На овој натпревар гостиварци беа поразени со 1:0 со голот на Имери, но тренерот Топчиу е задоволен од прикажаното на неговите играчи. Па денешниот натпревар со Шкендија сум задоволен, затоа што четврти тренинг ни е ова. А Шкендија знаеме дека е скоро 20 дена на тренинзи, ова уште ние сме во прва фаза. Меѓутоа направивме една утакмица пријателска со Шкендија и нашите играчи да видиме кај сме, што сме. Иначе оваа утакмица не ни беше, мислам, со Шкендија да видиме какви сме, што сме, затоа што четири тренинга толку ни е. Јас сум задоволен многу од утакмицава денеска, од ангажирањето на играчиве. Мислам, од втората фаза, третата фаза со другите пријателски утакмици, многу подобри ќе бидеме. Според најавите од Фудбалската федерација на Македонија, сезоната во второлигашката конкуренција ќе започне на 22 август.